Се одигра второто коло во плејаут натпреварите во Младинската женска ракометна лига. Коло во кое делчевскиот тим на ракометниот клуб Делчево забележа победа над екипата на Бисинов од Велес. Резултат кој ги задржува шансите на клубот од Делчево и до година да се натпреварува во ова натпреварување. Младинската женска екипа ја совлада екипата на Бисинов од Велес во второто коло од плејаут лигата во Младинската лига при Ракометна федерација на Македонија. Сме задоволни од резултатот, бидејќи имавме мала пауза, децата, играчите се вратија во ритам, ја совладаа екипата на Бисинов. Во наредното коло гостуваме на Кичево. Се надеваме дека ќе имаме уште една победа. Исто така, за поздравување и нашата квалификација во финалето, во генерацијата 2000-2001, каде имаме екипа на РК Делчево. Финалето е закажано на 28 или 29 мај во Скопје, во спортската сала Јане Сандански против екипата на Фили Вардар. Кога сме кај ракометниот клуб Делчево, утре кадетската екипа при овој ракометен клуб заминува за Горна Ораховица, Република Бугарија, каде ќе земе учество на меѓународниот турнир кој ќе се одржи од 24 до 26 мај. Утре заминуваме таму, ќе бидеме на тридневен турнир. И тие организираат меѓународен турнир на кој ќе земат учество екипи од Молдавија, од Македонија, од Бугарија и од Романија. Се надеваме дека достойно ќе го претставиме нашиот град и наша држава на тој настан. Освен ова, ракометари при ракометниот клуб Делчево кои се натпреваруваат во рамки на Академијата 1 во изминатиот период забележаа доста добри резултати и се пласираа во финалето во Вардар Јуниор лигата.